се исплаќала незаконски или пак постојат лица кои што имале имот недвижност, а сепак добивале парична помош од државата. Од другата страна, односно дополнителната заменик министерка, ДВ демантираше, докаде е тој процес, за колка број на лица станува збор, дали утврдивте точно? Еве, она каже на бројка, јас ја кажам на 5-ти дефинитивната бројка, на 5-ти април. Она кажа денеска во демантот, кој што демантира дека немало таков процес, дека не биле 2252, биле 1059. Така, значи, признава дека де факто постои и лядници. Како ги утврдивте? Значи, состојбата беше утврдена во моментот кога се разменија платоците за прв пат по електронски пат со Министерството за внатрешни работи. Но тој закон е многу порано склучен. Договорот е склучен 20 јануари. За електронско вкрстување на базите на неколку институции? На неколку, не, ова е конкретен само со МВР. Директен, со МВР е склучен. Тој е договор и од 20 јануари се до 5 март. Никој не е извршил размена на платоците, зборам во тој временски период. Се случи тоа, и добро што се случи, е, така, видовме дека има одредена состојба која што е незаконска, се одвивува незаконски во тој дел, и поради таа причина влеговме во процес на така да видиме каде е проблемот. Ги пативме специјалистските служби, тие се на терен, значи се постапуваат согласно своите надлежности, да утврдиме, да видиме каде системски е направен, зборам, пропустот, да со месеци наназад, па и година, ќе кажам, одредени лица, граѓани на Македонија, примале гарантирана минимална помош и социјална пензија, неосновано. А тоа е затоа што имале нели моторно возило кое што согласно законот и правилникот не треба да биде нели како имотно состојба кај нив. Така да тоа го тврдивме, сега не биле 2252, еве понезиното укажување се 1059 кое што во пари значат повеќе од 150.000 евра месечно, значи месечно, така грубо кажано. Така да ќе го истражиме целиот случај, си има дополнителни инстанции, така како што тоа ќе утврдат каде е одговорноста, зошто одговорноста и како настанала целата ситуација. На крајот од денот тука е оштетен буџетот и за жал граѓаните кои што не пријавиле дека имаат моторно возило, денеска ќе треба истите согласно закон да направат поврат на тие средства. Така да не системски се работело и по тоа и мора да го наречеме дека било и е скандал бидејќи се работи навистина за лјадници евра кои што може да бидат употребени за друга работа или да бидат на други граѓани дадени за друга помош и слично, така да. Тие пари треба да се вратат во буџетот. Треба да се вратат во буџетот. Да, ама колку ќе се вратат е прашање, така колку овие луѓе имаат можност да ги ротат тие пари денеска, кои што ги земале месеци наназад во буџетот на Република Македонија. Да, може би е една идеја од еден поранешен премиер да поставите и бројчаник за да бидеме информирани колку пари ќе се вратат во буџетот. За жал тој не проработи никогаш. Не проработи никогаш. Да идеме со другото, да бидеме поефикасни на друго поле. Да нема вакви исплати пред се, да го спречиме тоа, за да не треба луѓето да враќаат, зборам, без потреба пари.